Градската библиотека „Браќа Миладиновци“ со финансиска поддршка од град Скопје, изминатиот период набави нова подвижна библиотека „Библиобус“. Како што информираат од град Скопје, подвижната библиотека „Библиобус“ е адаптирано возило опремено со книги наменети за ученици и има за цел промоција на книгата, достапност на информациите, развој на културата на читање, како и создавање навика за читање кај детската популација. Библиобусот посетува повеќе скопски приградски населби и ги опслужува учениците од 19 училишта во Марино, Мралино, Бунарџик, Текија, Мршевци, Кучевиште, Сопиште, Сушица, Оризари, Припор, Долно Коњари, Добридол, Побожје, Долно Соње, Орман, Чифлик, Лисиче, Трубарево и во Волково. Подвижната библиотека работи пет дена во неделата, од септември до јуни, и ги посетува училиштата според претходно утврден план. Од град Скопје велат дека со библиобусот се овозможува полесен пристап и популаризација на книгата и до оние места кои се оддалечени од централните библиотеки и клонови. Учениците се ослободени од наплата на амортизацијата на позајмените книги.